Остануваат уште 6 месеци за граѓаните да ги променат личните документи кои ќе го носат новото уставно име на државата. По 12 февруари граѓаните не ќе можат да излезат од границите на Македонија доколку на пасошот стои името Република Македонија. Неважечки ќе бидат и личните карти и возачките дозволи и ниту една институција нема да ги прифаќа. И додека Министерството за внатрешни работи не толку успешно се трка со времето за исполнување на заложбите од преспанскиот договор, останува отворено прашањето дали граѓаните кои нема да успеат до истекот на рокот да дојдат до нова лична карта ќе може да гласаат со постоечките документи. Од Државната изборна комисија децидни. За Алфа велат дека станува збор за новонастаната ситуација која не е предвидена во изборниот законник и затоа тој треба да се менува. Конкретното прашање е новонастанатата ситуација која не е опфатена во овие одредби. Истото треба дополнително да се регулира со закон со цел на сите граѓани кои ги исполнуваат останатите услови да им се овозможи искористување на правото на глас. Според подзаконските акти на владата кои се темелат на одредбите од преспанскиот договор, дури и на оние на кои не им е истечен рокот, личните документи ќе им важат до февруари идната 2024 година. Имајќи предвид дека не чека изборна година, кога треба да се одржат и председателски и парламентарни избори, се очекува да се појават компликации, бидејќи избирачите мора да имаат важечки лични документи. Дилема околу гласањето имаше за време на локалните избори во 2021-та, но речиси во последен момент се најде решение со кое дури и на оние избирачи со истечен рок на важност на личните документи им беше дозволено да гласаат. Услов тогаш беше личната карта или пасош да истекле од денот на распишување до денот на одржување на изборите. Од опозицијската ВМРО-ДПМН предложија сите граѓани кои што имаат валидни лични документи да имаат право да гласаат на престојните председателски избори, бидејќи, како што посочуваат, станува збор за документи издадени од домашните институции, а политичката одлука за промена на државното име не смее да биде причина за ускратување на правото на глас.